порче за долго најавувањиот попис, за законот за попис, денеска гласа пратениците од владеачките партии СДСМ, ДУИ и БЕСА, но овој закон доби подршка и од албанскиот опозициски блок, односно од Алијанса за албанците и Алтернатива, иако оваа коалиција, овие две партии, исто како и опозициската ВМРО-ДПМН, има бројни забелешки кои што ги приложија како амандмани во комисиската расправа за законот за попис, но денеска ете тие дадоа подршка на власта и со 62 гласа, без ниту еден против или воздржани, се изгласа законот за попис. Она што ја одбележа денешната седница за законот за попис, за гласањето, беше тоа што пратениците од ВМРО-ДПМН ја напуштија салата пред гласањето, затоа немаше гласови против, а исто така не гласа ниту пратениците од Левица. Сепак за повеќе детали околу седницата и што тоа ќе содржи пописот, неколку детали има во прилогот на колегата Михајло Видимлиски. По цели 19 години еден неуспешен обид, државата во април ќе спроведе попис на населението, домакинствата и становите. Со помош на гласовите на Алијанса и Алтернатива, владеачкото мнозинство го изгласа законот во собрание со 62 гласа за. Воздржани и против немаше. Опозицијската ВМРО-ДПМН ја напушти салата пред гласањето. Иако од Алтернатива вела дека имале неколку забелешки за законот, сепак се настав дека попис треба да се спроведе, па затоа даваат поддршка. Прво беше нашето барање да не стои воопшто етничката графа во предлог законот, во законот за попис, или второ, нека покажат големина мнозинството, ние ќе ги поддржиме во уставот да се острани графата 20% и да се замени со албански јазик. Навистина многу просто. Собраниската расправа, иако заврши пред неколку дена, од пратеничката група на ВМРО-ДПМН денеска во процедурална забелешка, го повторија ставо дека овој закон не е во согласно со европските регулативи, па оттаму нема да даде реални резултати. Како еден од клучните проблеми го посочуваат врзаниот подпис на директорот на Државниот завод за статистика и неговиот заменик. Нова собранискиот спикер Џафери им одговори дека целата идеја со врзани подписи е произлезена од пржинските договори. Последниве денови се лицитира со проценти и признавање, односно непризнавање на резултатите од пописот кој што треба да се спроведе во Република Македонија, што ми дава за право да констатирам дека нашите забелешки се оправдани и дека повеќето забелешки, меѓу кои врзаниот подпис на директорот и заменикот, има некаква улога во ова законско решение и дека пописот од статистичка преминува во политичка операција. Врзан подпис. Врзан подпис е производ и измислица на пржино надворот институциите, за која што уште тогаш укажував. Од владеачката СДСМ преку соопштение порачаа дека надлежните институции се подготвени да спроведат попис по сите меѓународни стандарди и препораки на Евростат. Никој не смее да го партизира спроведувањето на пописот, а повиците за негов бојкот се повици за кршење на законите. Одново се поразени деструкциите и обидите за блокади на антидржавното и антинародно ВМРО-ДПМН, предводено од окажаниот губитник Христијан Мицкоски, велат од партијата. Државјаните кои живеат надвор од земјава ќе можат да ги внесат своите податоци преку апликацијата што од 1 март ќе се најде на веб страницата на Државниот завод за статистика, а попишувачите на терен ќе бидат од 1 до 21 април. За оние кои ќе дадат лажни податоци ќе има казни. Со законот е предвидено глоба во износ од 200 до 300 евра да плати оној што ќе одбие да ги даде податоците што се бараат од него или ако даде неточни податоци. Андријана, ако пописот заврши на 21 април, има ли најави кога може да се очекуваат резултатите од оваа статистичка операција? Според најавата од првиот човек на Државниот завод за статистика Симовски, резултатите, финалните резултати од пописот ќе ги имаме веќе во август, вели дека дигитализацијата, се извинувам, е помош во тоа, иако на бројни држави им треба повеќе време за да ги добројат сите
граѓани, сепак дека во август ќе ги имаме веќе резултатите. Исто така тој најави дека за околу 10 дена ќе биде објавена и она методологија за која што ВМРО ДПМН велеше дека треба да биде објавена во самиот закон за попис. Исто така денеска тој во изјава за Канал 5 рече дека гарантира фер и демократски процес. Да чуеме дел од изјавата на директорот на статистика. Согласно законот сега, ние имаме месец дена рок да ја објавиме методологијата во Службен весник. Значи тоа да стане транспарентен, јавен документ. Се надевам дека многу побрзо ќе го направиме тоа. Очекувам дека за 10 дена ќе биде веќе и објавена методологијата. Што содржи? Значи ги содржи сите елементи, сите чекори што ние како институција треба да ги преземеме за да спроведеме попис согласно сите светски стандарди. Намерно велам светски, не велам европски, бидејќи не постојат европски. Обединетите нации ги постигуваат стандардите, Европа ги прифаќа тие стандарди. Значи се идентични. И тоа, кажам го ќе биде јавен документ. Значи сите дефиниции, сите техники, начин на постапка на учесниците во попис, се ќе биде дефинирано во таа методологија. Таа е подготвена. Чекаме чекавме да биде донесен законот, бидејќи претходно не можеме да објавиме. Имаме една процедура да помине на Биро за попис, тоа е стручно тело на заводот, кое што е формирано за пописот, и да помине уште еднаш, повторпат, на Советот за статистика, да имаме и нивната подршка во однос на тој документ. Штом тоа се заврши, тоа ќе биде во следната недела, ние веднаш ќе објавиме методологијата. И апсолутно сите недоумици во однос на тоа како, што ќе се спроведува, кои се категории население, како ќе се формираат, ќе бидат расчистени, веќе нема да има дилеми во јавноста. Кога очекувате вие да бидат објавени финалните резултати од спроведувањето? Нашиот план е, бидејќи користиме технологија и користиме нов метод, различен од досегашниот, нема хартиени прашалници, што е најважно, па треба да се внесуваат. Очекуваме некаде за 3 месеци по спроведувањето на пописот да имаме конечни резултати. Во закон стоеше во првичната верзија 6 месеци и така натака, меѓутоа апсолутно сметаме дека ќе можеме и ќе бидеме спремни тоа да биде побрзо. Така, за крај само да кажам, да повторам дека денеска законот за попис доби разрешница во собранието, односно со 62 гласа беше изгласан, следува имплементација на законот од страна на Државниот завод за статистика. Борче.